По завршувањето на надпреварите, се молат сите екипи да бидат присутни на теренот, ќе има свечено отварање. Како ми чекаваш,
Мански! Тук предупреждават. Мански! Не, не, това. Госо, бе! Победава со 1:0 против екипата на Лидер. Стрелец на голот, Варошовски Дино. Академија Постолов, 1:1, стрелец на голот, Јован Постолов. Јован Постолов го постигна четвртиот гол на денешниот турнир.
Крајна над преварот помеѓу ФК Шкендија и ФК Академија Апостолов, генерација 2006, крајен резултат 1:1. Ќе ги замолиме екипите кои веќе завршија на теренот број 2, Академија Апостолов и Шкендија, да останат тука за кратко време, ќе биде свеченото отварање на турнирот. Екипите кои што завршија сега на теренот 2 помеѓу Академија Апостолов и ФК Шкендија да останат овде, бидејќи за кратко време ќе биде свеченото отварање на турнирот. Беласица клуб за пионери до 12 години, за деца до 12 години, да се подготвуваат за чинот на свеченото отворање.